Како сте всички, добро дойдохте в моето ново видео Q&A Part 2 со музичева камалце и сам сум, пак сум сам. Ева, почуваме со читање. Првиот коментар е: така бе Марко, бегај! Бегај! Првиот коментар на ново видео е: така бе Марко, на тоа видеото Горест Петровски. Затоа што му кажувам на Горест, го известувам нешто. Да. Моја идеја беше за тоа видео да знае. Марче залудно во и вона Спайдермен до магнет. Од магнет што ги донесе во школа. Не знаете кој Ивона, мислам сам ќе прочиташ. Да. Ивона е мојата девојка, што многу ја сакам и се кучка ми се ја бацува и многу ја убава. Нема да верувате колко ја има таме мраз. Добре, ајде, ајде. Ајде на друг. Ева Горест Петровски. Чека, чека, чека. Видеото и пишал... Пикни Марко. И пишал некој друг, пикни Марко. Не знам што е тоа. Добро, нагар има изненадување. Имам видео пак од сестрата Ања. Од Ања. Марче може со мене... Рече, ај денес тоа пред 4 дена. Марче може со мене Ања Джучкова. Рече за 4 дена. И јас си пишам истото видео, ај денес сама. Пред 4 дена е видеото. Да, ама ти имам. Сеја идат моите коментари. Ај. Сум јас. Идат ја сабскрајбните ве. Сеја, одмах. На 8 левел се добива змеја. Врм за Kings Road. Да, за Kings Road, на видеото Kings Road. Имам тука коментари со прав мук по Kings Road. Ева така ќе ми покажеме зошто. Сакате? Сакате да ми покажеме зошто? Не се гледа коментарите, бе! Пак, значи тоа се... Не се гледа коментарите от сега. Не, не треба. Зашо не гледа, сакаш да се гледа. Добре, нема. Значи вака, мипсум за тоа што... Кога имам зелена стрелка, тоа значи армурата пор, а јас ставам после. И ги продава по-јакски. Да! Добро. Зато правамо. Сите сте ми зависто на... Ова King's Road with Friends специјалот. Не знам зошто тоа му пишал сите сте ми боби. Зато шо, глед, ја го поминав левелот сам без да умрам. Добре да е шо? Шо тројца умирав. Добре да е и за... И ти, и ти шкиот сам без да... Добре, ја преспакнува, ја. Ева и истото на кине. Да, и кој играш агар, јо не играш о парти. Ева, глуп не играш парти. Треба да стипнеш крај. Да, напиша на парти дека ки играш, у ствари играш на ФФА. Добро, Марко, ако имаш работи... Ова на Kings Road порато. Сега Марко, ако имаш работи за зелена стрелка, да, горе, тоа значи дека е поека од тоа што го имаш. А не чита коментари, сега сам го читам. Треба да читаш, Марко. Ај, ветувам, а сега ке читам. Ај, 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 чао! И мене не да гледате, дојте да ме. Поголем луп не сум видел. Есте видел. Не. Ја ме специјални коментари. Нели? Таа не ја те скрши, тоа мастер ме напиши. На сум, одека се истрамо ме скрши. Стварно и на скайп ми брати едно пораче. Ако сакате ќе ви го покажем од мастер пораче. Не бе, нема би ќе во хакне. Судето бе, нема да го хакне, не бе. Ака да го покажеме порачето од мајстер. Да не мали на лака. Не може да го покажеме. А, не ме капчер. Еве, скай. Не спосни, ма. Sorry for party rockin'.
Evo sam imam svega dečki samo da nam. Evo se ja kada puštam nova pisma. Dobro završi pisma. Ne, Candyman ga puštam. Sweet. Candyman. Ne pej Marko ili. Ne pej Marko ili. Ne pej Marko ili. Ne pej Marko ili. Ne Evo ga! A zašto neće čekati? Snima veke! Pokažu bobe, Nek grupata! Ali ga nema tu kao... Dore, nema brska! I da ga nema, neka ga nema! Neka ga nema, be, ajde! Ajde, vrš! Pa kako da pokušaš? Kako ba, bar ajde to? Ako vidavte, vidavte, ako ne vidavte... Dobra, ne može! Ajde, sve vam novo video! Novo video! Moj komentar. Marko, ja sam Japonac i sumo je japonsko. I mi se pravi samo tako, ovo beše na sumo pakete epizod. E, kako se pravi, be? Pa ne znam, aj pravim epizod na 3, kak je ti kažem. Ajde! Kad stigne posledečki. Idemo vam u ljub. Zašto ovo ne baš igre? Ovo je bišao video to najava za Q&A part 2. Tako si noob. Zašto? Tako si noob, trešao da bide noob gamer. Da, to je novi od komentara. Ovoj, što mi je stavno vika noob. I se kak je go skrišao. Ja čitam komentari, dosta, ja čitam komentari. Zašto nema glas? Sad krećemo i odamo snimanja i izlagaj. Igraj Minecraft, ne može. Minecraft i se rasipamo k igram. I... Igraj kako nos, već igravamo k igram pak. Ovo beše na... Počinujemo da Witcher 3. Može danas Minecraft video? Može danas Minecraft video. Тоа беше пред 20 часа сум го претел. Јова Марко, извини се пред публика. Тоа е специалниот коментар! Да си извинам за тоа што да учеме 3-3 ќе биде со тео, ама втората епизода ќе биде со тео. Ај, ми крадеше смешки на првата епизода. Не го знаете само. Да. И... Не може да знаете само. Дојде... Втората епизода. Да. И трета сума. И... Марко, преврти да е! Да те превртам? Ева сега се превртим. Сега да стои на ръце да правим. Стои на ръце! Ева, Марко, върти! Не се върти! Ако знаеш кога се върти... Еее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 е
Эдак, и прям место, это, рыбать.